Околу 200 дечина на возраст од 3 до 6 години ќе бидат вклучени во предучилишната програма со отварање на центрите за ран детски развој во населбата Циглана и село Дебреш. Соработката за основање на двата центри беше официализирана со подпишување на меморандум за соработка меѓу Општина Гостивар и Јуницев. Ова прв пат се прави да се отвори градинка во Дебреш и во населбата Циглана и овие наши деца на тој возраст од 3 до 6 години ќе бидат равноправно со децата што одат во градинките во градот Гостивар. И ние сме во тесна соработка со Министерство за труд и социјална политика и влада на Република Македонија во иднина да отвориме други градинки, а со УНИЦЕФ ќе продолжиме да отвориме и во иднина паралелки за овие деца и ние као општина имаме обезбедено простор за нашите деца во овој возраст од 3 до 6 години да се едуцират, пошто едуцијата на овие деца оди во интерес на нашето општество, во нашиот град. Представникот на УНИЦЕФ Ража Мефер Берада нагласи дека примерот на општина Гостивар треба да го следат и останатите локални самоуправи, бидејќи подобрувањето на квалитетот на предучилишната програма е опфатен со Законот за заштита на децата. Интересот за запишување во градинките ги надминуваат капацитетите на последните градинки. Заради прекубројноста во градинките последниве две години се става листа на чекање. Во Гостивар функционираат две градинки, но по препорака на примери од Груевски, годинава Обштинската администрација започна со подготовки за доградба на градинките, каде капацитетот треба да се зголеми за околу 200 дечиња.